Ok, odlično. Imate li neko prašanje od Minati otpad? Dobro, super. Dok uko nema, pretpostavljam da sve je ok. Ќе биделе сме ги совладаме материјалите, темите од за испитама и да добиете некои информации. Добро. Денешна тема е се силови способности и како што кажав и за другиве способности, нели секогаш разгледувајте ги во некои 3-4 моменти или субтеми, подтеми. И кога зборуваме за една способност, значи кога приметувате многу пати повторувам, зборуваме за дефиниција, какви видови на таа способност има, како се подобрува или методи на развој и евентуално сензитивни фази во кој период од животот може да се најефикасно се подобруваат или треба да се интервенира за да има некое подобрување и акумулација на тие трансформација на тие моторички способности. Па, ајде, вака, без разлика на слайдов, значи, што представуваат силовите способности? Прашање за испит. И не само за испит. Силови способности, многу едноставно, представуваат некои капацитети, способности на човекот да совлада некој надворешен отпор, да направи придвижување на телото, во услови каде што има повторно некој зголем отпор, да направи брзо експлозивно движење, значи тоа се под категоријата експлозивност, и генерално тука доаѓа некако дефиницијата за силови способности. Значи, треба да имате представа што представува манифестирање на сила и тогаш ќе знаете што се силови способности. Нели? Е, сега понатаму ќе видиме дека може да се манифестираат во какви се услови, може и тоа да се искористи, например, да се каже дека силова способност представува подигнување на тежина која што е близко до максималната, да се каже дека се силови способности се применуваат или се покажуваат во услови каде што имаме работење со надворешна тежина, например, тегови во сала за вежбање и слично, но силови способности ни требаат и кога носиме кеси од пазар, нели? Значи не е тоа, доколку ги носиме подолго време, ќе ни треба силова издржливост. Ова се веќе комбинации од две, например, способности, но ајде ќе зборуваме понатаму за тоа. Кои се некои фактори кои што влијаат на силата? Секако, што поголем интензитет се побарува, значи што поблиску сме до максимален интензитет, значи што повеќе вака нека биде ако работиме со надворешна тежина, било која мускулна група нека биде, наедноставно е бицепс, ајде ќе го земам, или бенч, се едно. Ставате тежина која што можете да ја кренете еднаш, тогаш многу повеќе учествуваат централниот нервен систем отколку капацитетите на телото. Мислам, енергетските резерви, нормално, предходно треба да има некои енергетски резерви, но сакам да кажам дека во голема мерка учествуваат централните фактори или централниот нервен систем кој што треба да обезбеди надразба квалитетна на мускулот. Потоа има некои периферни фактори кои што влијаат, значи тоа е активност на движечки единици, меѓумускулна координација, колков број на вакви единици ќе се активираат, што повторно е некако врзано со централната, значи каква информација ќе прати централниот нервен систем или управувачот, зборувавме минатиот пат за тоа, и колков број на единици ќе се активираат на ниво на мускул, дали ќе се активира, мислам, колка број на мускули ќе се активираат. Инаку, правилото за активација на мускул е, значи, се или ништо. Се активира целото мускулно вретено или не се активира воопшто. Да, во овој дел. И нормално вегетативни
вегетативни фактори, тоа се оно што е поврзано со внатрешните жлезди, ендокринни жлезди, срцева садов систем и енергетско обезбедување. Значи, на некој начин, фактори може да се каже дека се централни, периферни и вегетативни, може би централни доаѓаат и во вегетативни, но сепак вегетативни се однесува на нешто што немаме ние токав удел, сушност, несвесно влијаеме, а ке централните може со некоја, ке видите понатаму во поделбата, со некоја надразба од надвор да создадеме поголема активација на и поголем трансфер на електрони до мускулот, електрични импулси, пардон, до мускулот. Влегуваме во вториот дел, значи како ги делиме, претходно правевме некоја дефиниција. Така, вториот дел, како може да се подели или какви видови на силови способности се препознаваат. Па, многу едноставно, ова ви е исто прашање за на испит. Например, како може да се поделат силовите способности? Може според движечки карактеристики и велиме абсолютна силина, максимална сила, релативна силина. И сега, што значи абсолют? Абсолют значи нешто што е над максимумот. Нешто што е абсолют бог, нели? Со тоа се асоцира. Ова е некој вид на силина која што се манифестира во услови на екстра надразба, значи екстра мотивација, па пример се рушат рекорди на надпревари официјални за кревање на тежина, нели? Предходно надпреварувачот или надпреварувачката имале свој лимит во кревање и подигнување на максимален товар, но кога мотивацијата е поголема, например, на официјални надпревари, тогаш нели може да се крене и повеќе од максимумот. Сепак тоа ќе биде некој максимум, но се однесува на нешто што е така препознатлив максимум, па над него. Апсолутна сила не може да се изманифестира, се извинувам. На пример, апсолутна силина може да се појави, манифестира, ајде ќе го одберам тој термин при употреба на електростимулација, значи работиме контракција мускулна, но учествува и електростимулација, значи екстра се задава надразба на ниво на синапса, тоа е спојот меѓу нервите и мускулот. Значи, на ниво на синапса се дава екстра надразба преку електрични импулси, надворешни, и тогаш мускулот може да направи некој поголем отпор, поголема покривање, значи да прене поголема тежина или да манифестира поголема силина. Може во услови на, мислам, кога се употребува ова не стимулативни средства, инако сам за оваа тема нема потреба да правиме муавес, се знае дека стимулацијата е надворот нешто што е нормално, зборувам за оние допинг средства или нормална исхрана е секојаш во ред, нормална суплементација е секојаш во ред, екстра суплементација која што влегува во особено на допинг листа е надворот контекст на овие предавања, тоа е нешто што не треба да зборувам. Има колеги кои што почнуваат да ме прашуваат, например, не сега и порано, за некакви средства за стимулација, едноставно не разговарам за тоа, нема потреба за тоа, зборуваме за нешто што е чисто и нешто што е природно. Инаку, нели, стимулацијата може да направи голем бенефит, но моментално, акутно, но на полу период може би акутно може да направи голем проблем, па минатиот пат спомнав дека ми се чини дека спомнав првиот случај на смрт од допинг е во велосипедизам, значи зборуваме за опасност по живот. Ова е интересно за нас, максимална сила, и со нејзе ќе се среќаваме постојано. Максимална сила се однесува секогаш, асоциирајте со еве, за да ви биде појасно, тест за една максимална репетиција. One repetition maximum test, така се нарекува.
Самото име се објаснува. Можам да кренам тежина или да манифестирам сила. Значи, имам тука два термина, силина и сила. Во книгата се многу убаво објаснати. Значи, сила се однесува на мала мускулна група, на нешто што е во статички услови, на нешто што е со голем интензитет, а силина се однесува на нешто што е придвижување на телото во просторот, со помала тежина, поголема група мускулна кога се употребува, значи, прилика целото тело. Тие се основни две разлики, но можете повеќе да најдете информација во книгата за овој дел. И сега кога зборувам за максимална сила, значи можам да кренам тежина еднаш и не повеќе. Можам да кренам еднаш, да пробам два пати да ја кренам и не повеќе. Колегите и колешките кои што не можеа да се кренат еднаш, например, на згиб на вратило да направат, тие манифестираа сила која што е близко до максималната. Особено оние кои што, например, успеваа да се кренат само еднаш и не втор пат, тогаш може да декларираме дека нивната максимална сила во подигнување на телото на вратило, се најчесто изразуваме во килограми, е, пример, ако колегата бил 80 килограми или колешката била 60 килограми, е 60 килограми. Значи, терминот максимална секогаш се однесува на нешто што е поврзано со едно, најмногу две повторувања, ама јас би кажал едно повторување. Значи, да можам еднаш да кренам и да не можам втор пат. Е, се, кога сме веќе тука, овој тест може да најде ти протокол како се тестира. Зошто е, ај првен ке кажам, протокол, се тестира овој тест на начин со добро загревање, со нели предходен помали тежини подкревање и да дојдеме на последното повторување, например, да пробаме да подкренеме еднаш тежина. И сега, овој тест предходно порано беше многу користен за да се одредат тежините, индивидуалните тежини со кои што, например, треба да работат спортистите или рекреативците, кога работат со надворешно обтоварување. Па, например, бицепс направил максимално подкревање на 15 килограми, нека биде дворачно на скотова клупа. И се ние знаеме дека максималната тежина, максималната сила изразена преку килограми, значи приметувате она што го зборувавме дека способностите се во латентен простор. Не можам да кажам ја дека максималната сила е 15 килограми. Туку кажувам дека е проценета преку тежина крената. И таа изнесува, таа тежина изнесува 15 килограми. Никош нема да кажам максималната сила е 15 килограми. Не, нема логика во тоа. Но можам да кажам максималната сила е проценета преку тестот 1RM и може испитаникот да крене 15 килограми. И на тој начин, кога ќе поставите, например, тренинг за, нека биде хипертрофија, хипертрофија е зголемување на мускулна маса, ќе кажам и понатаму за тоа, тогаш одбираме отприлика 80% од максималниот товар кој што го кренал. Значи, ако кренал 15 килограми, 80% ќе дојде колку 1,5 по 8, значи тамо негде околу 5, 13 повторувања, пардон, килограми. Тоа се однесува на сите останати мускулни групи. Значи, максимално тестот за една максимална репетиција го користиме, ете, за да може да направиме една програма на почеток да стартува со тоа. Но има и други системи како да се направи, ако сакаме да зборуваме за подобрување на или употреба на надворешно оптоварување. Но за нас сега битно е да, гледате, зборувам 5 минути за максималната сила, во една реченица да склопите што значи максимална сила. Колков број на повторувања треба да изведам, можам да изведам, и за да покажам ваков вид на максимална сила. Зошто е интересно? Затоа што, например, вежбите за максимална сила, кога вежбате за максимална сила, тие се близко едно 3 до 4 повторувања. Тогаш мускулот не расте, ама расте силата. Па, например, гимнастичарите имат многу поголема максимална сила и им треба отколку билдерите. Они плюс имаат и, нели, потреба да го придвижат телото во простор. Еклатантен пример е алпинистите. Тие не се билдери, ама тие можат своето тело да го поткрнат 20-30 пати на со една рака
на вратила. Разбирате, значи имаат таков тип на сила која што нема потреба да имате голема мускулна маса, ама повторно манифестирате манифестирате сила. Значи така е ставено во функција и тоа се однесува на сите оние централни фактори што ги кажав, значи не мора да биде мускулот голем или масата на мускулот голема за да може да се манифестира сила. Добар пример беше, мислам дека се викаше Джереми Воринер, на 200-400 метри трчеше. Сите останати спринтери околу него има огромна мускулна маса на нозете. Тој немаше. Сакам да кажам дека не мора да значи дека мускулната маса треба да постои за да може да се манифестира максимална сила, напротив. Но, нели се работи на мускулна маса, која зборуваме за силови способности, ова е екстра додавам информации, се работи на мускулна маса затоа што физички, преку физика гледана, тогаш масата ни овозможува да креираме поголема сила и силина. Значи, тоа беше за максимална сила, релативна силина е наједноставна, може да ви дадам примерче, например, двајца спортисти тежат 100 кг, едниот крева на бенч 100 кг, другиот крева на бенч 120 кг. Што мислите, кој има подобра релативна силина? Веќе има одговор тука. Ајде, еден или една нека се вклучи. Е, уште еднаш. Имаме двајца спортисти. Едниот е, двајцата тежат. Нивната тежина е 100 кг. Едниот крева на бенч 100 кг, другиот крева на бенч 120 кг. Кој има подобра релативна силина? Тежот крева 120. Точно, и по логика, значи, кога е нешто релативно, го разгледуваме во однос на нешто. Значи, ние гледаме, кога зборуваме за релативна силина, разгледуваме во однос на тежината наша. Затоа што, например, е вака едноставен пример, двајца, кои што едниот тежи 50 кг, другиот тежи 100 кг. Тој што тежи 100 кг, заради искуството или тренингот да ја носи таа тежина, нека биде на тој начин, кажано, тој може да крене повеќе, најчесто, може да крене повеќе од колку овој другиот. Што значи има поголема релативна силина. Не дека е правило, туку сакам само пример да ви покажам дека кога зборуваме за релативна силина, зборуваме за нешто што е во однос на или нашата силина во однос на тежината која што ја имаме. И сега да, овој дел завршувам. Има ли некое прашање во однос на оваа подолба? Ке зборуваме за уште една подолба. Добро, во меѓувреме, ако има прашање. Ајде. Или нема. Добро, втор вид на подолба, ова е некој латентен простор на силината. Правилиме од актиски тип, значи имаме статичка сила, кога работиме планкови задржувања, или во услови кога нема физичко движење на мускулите, во зглобовите, значи не на мускулите, туку на зглобовите или на деловите од телото. Иако постои мускулна контракција дури и кога задржуваме, значи внатре актомиозинскиот апарат, тој што ви го објаснив пред неколку часа, тој функционира. За напри контракција мора да има работа на ниво на саркомера, значи актинските и миозинските нишки се преклопуваат и дури во статички услови, кога ние гледаме дека нема движење. Зошто? Затоа што она главичката која што го прави помрднувањето, дали таа мора да направи нека контракција за да има трансфер на фосфатна единица од аденозин трифосфатот. Ако не е јасно ова, може да се навратам па да објаснам. Зошто во статички услови сепак има движење на ниво на саркомера, иако ние не гледаме движење, нели задржуваме. Например, получучен задржуваш. Мускулите сепак внатре работат, иако зглобовите не се движат.
Репетитивна силина е онаа силина која што нели работиме повторување 1, 2, 3, 10, 20, 1000 чучнувања и слично. Експлозивна силина е силина која што се манифестира преку едно единствено движење. Самиот збор кажува експлозивно. И сега ќе ве прашат ваши пријатели, колеги, што е тоа експлозивна силина, не може да не знаете. Или на испит ќе ве прашам јас, или некој друг од колегите. Самиот збор кажува репетиција, репетитивно, значи нешто што се повторува, статичко, нешто што има задржување, експлозивно, нешто што се акумулира, што е близко до бомба, до експлозија, значи во краток временски период, ако се акумулира огромна енергија во мускулите и се бара да направат едно единствено движење со максимална сила. Па, например, исфрлање на предмет, копје, скок во далечина, скок во височина. Дели? Најчесто експлозивната силина се асоцира со плиометрија, плиометриски тренинг. Ке го учите тоа по биомеханика, но да мислам дека овде го немам споменато. И така се задаваат и вежби за подобрување на експлозивната силина преку всушност вежби за експлозивност, но ако е, ајде примерче. Нека биде плиометрија. Супер, може да видите како се тоа се вежби со подскокнување, со исфрлања, на пример, склекови со плесок, вежби со наскок, или на клупа, од клупа на пот и слично. Се размислам во моментот дали треба да направиме едно посебно предавање за овој дел или можеме во сала да искористиме вежби за експлозивност. Да, мислам дека ќе искористиме во сала. Од акцијски карактер, значи ова се тие, ова е таа подлоба. Доколку зборуваме подлоба на тополошки карактер, постои сила на раци раменски појас, силина на трупот, силина на носката. Има ли некој прашање во однос на ова? Нема, многу ни е рано. Професоре, дали за време на концентричниот дел на некоја вежба и се изведе брзо, се вежба експлозивна сила? Да. Ако движењето е изведено еднаш, тогаш се вежба, значи, супер прашање. Ајде да видам вака да го направам да го објаснам. Одлично прашање. Концентрична контракција, затоа и сакав да видам дали да го објаснувам сега, но еве ќе објаснам. Концентрична контракција како да го трнеме сега. Концентрична контракција е контракцијата кога припоите на мускулите се спојуваат. Тоа значи, на кратко ќе направам стоп шер и можам да ви покажам. Тоа значи кога бицепс ме гледате, така, најверојатно. Да. Работам бицепс и сега раката ми е во екстензија, фул екстензија, целосна екстензија. Кога ја придвижувам раката и правам флектирање, флексија, тогаш ова е концентрична контракција. Значи, припоите на мускулите, еве сега вака објаснувам, припоите на бицепс брахи, корако брахи, али брахио радиалис, кои што се спојуваат во зглобот на лактот, го препокриваат зглобот на лактот. Тоа значи дека кога правам флексија, мускулите се скратуваат. Окей? Значи, се скратуваат мускулите. Ова е флексија и се нарекува концентрична контракција. Замислете сега ако станам и ставам, јас можам да кренам 10 килограми, но ставам тежина која што е 12 килограми. Јас не можам да ја кренам еднаш. Значи, не можам да направам концентрична контракција. Но можам да направам
во попуштање, да се борам со тежината, бидејќи е поголема од мојата максимална, не можам да ја кренам, или може на згиб. Например, ти што не можат една згиб да направат, мислам и го кажа фова на настава, може да се во потфат на вратило, брадата на вратило и да проба да се спуштат надолу. Значи, само да се сакали или не, во еден момент ќе мора да се спуштат тие надолу. И сега, ако така го разгледуваме, тогаш што е ексцентрична контракција? Окей. И сега, ова морам да направам разлика помеѓу концентрична и ексцентрична. Најверојатно знаете, по биомеханика ќе учите многу повеќе. Постои еден момент кај плиометријата кој што се користи и се нарекува, ај вака ќе го крстиме. Значи, другиот термин, ова е концентрична контракција или миометриска контракција. Миометриска. А кога се борам со тежината, ова е ексцентрична контракција или плиометриска контракција. Од таму доаѓа терминот плиометрија за експлозивната силина. И сега, битно е, ме праша колегата за дали ќе биде брзина, така, ако работам брзо движење. Ако да направам една концентрична контракција и сфрлање со максимален напор, значи сфрлам копија, тогаш што е експлозивна сила. Ама ако работам, тоа се, ајде, концентрична, не е ексцентрична, пардон, не е ексцентрична, туку е концентрична, концентрична на флексори, ама кога пуштаме концентрична повторно на екстензори од другата страна, не знам овој концепт колку ви е јасен, ке по анатомија може би учевте нешто. Не можам да го сместам, ако работам брзи движења, со повеќе повторувања, со максимален интензитет, не можам да го сместам тоа во експлозивна силина. Зошто? Затоа што тоа е репетитивно движење. Ајде, уште една жвака. Значи, тоа е репетитивно движење. Каде ми се? Еве ќе. Репетитивните движења се има, нели, репетиција, 1, 2, 3, 10 повторувања. И сега, ако сакам да работам брзина, таа е близко до максимален интензитет, арно, ама не е доволно близко, затоа што ја правам репетиција. Например, спринтерот покажува силина на мускулите за време од 9 секунди, арно, ама преку извршена работа или преку пауер, ако разгледуваме, тогаш он многу повеќе ќе покаже моќ или power на мускулите, доколку само направи едно изведување со максимална тежина. Ме го разбираме овој концепт? Не баш. Да, прилика. Мене прашањето ми беше пример на чучневи. Ексцентричниот дел се прави нормално, а концентричниот дел се прави со максимална брзина. Ето е веќе нешто друго. Значи, тоа е начин на изведба. Да, се прави со... Тоа е веќе нешто друго. Значи, тоа не е вежба за брзина. Тоа е вежба... Миксе. Значи, тоа е вежба за експлозивност. Ако одиме во крајни граници... Да, тоа сакав да го прашам. Тоа е вежба за експлозивност. Знаеш како блиски, например, нас ни треба и брзина во изведување на едно движење. Например, еве изфрлањето на копје. Значи, само треба максимална сила, ама треба и максимално брзо да се изведе движењето. И сега, кога така го разгледуваме, тогаш двете способности се слични и максималната брзина, ама во едно движење и максималната сила. Значи, тоа е, ние сакаме да го разглобиме, ама тоа е едно. Еден мускул, еден централен нервен систем, а ние велиме сега, но, супер прашање, а ние велиме сега дали е тоа сила или брзина. Значи, пак зависи како го гледаме. Ако кажеме брзо изведи го, тогаш може би асоцира на брзина. Ако кажеме ставаме поголемо товар, па треба да го кренеш, нели, што повеќе, побрзо, тоа се работи за сила. И сега, во овој дел, може би многу повеќе се делува на ќе окрстиме експлозивно движење,
В нея експлозивното движење е брзо движење, значи не може да го... Тоа е брзо. Експлозивното е близко до, до максимална брзина. Арно, ама ако ставиме товар, кој што можем да окренам еднаш, тогаш таму не барам брзина. Таму барам максимална сила. Окей, значи е, максимална сила ја одвоив. Таа е нешто друго. Ама ако зборуваме за експлозивност, тогаш експлозивност е близко до брзината, затоа што се работи, така и дефиницијата за експлозивното движење се работи едно краткотрено, многу силно енергично движење. Значи тоа е близко експлозивно, со брзина е близко. Зошто пробам вака да го дефинирам, затоа што брзина како моторичка способност ќе ја гледаме на друг начин, каде што има поголем број на повторувања. Брзината се дели на латентно време на моторичка реакција, брзина на исфрлување на предмети, значи тоа е близко до експлозивната сила, гледате повторно се меша, или брзина во репетитивни движења. Док имаме посебна тема за тоа. Така да ова супер ме натера малку јас да пром да го размислам во моментов, но е едното со другото е поврзано. Значи експлозивното движење, скок во далечина, никој не изведува скок во далечина полека, па да скокнам полека. Не, тоа е брзо експлозивно движење. Хоп, хоп. Окей. Да. Јасно. Да. Гледајте ги, значи, супер, ако вака ги разгледувате работите, ќе ви станат јасни. Не може секој да биде црно-бело, но на овој, преку овој ме, сега ова кога го разгледуваме за експлозивна силина, тогаш е црно-бело е. Ајде, само ќе ги пишам тука концентрична, ексцентрична контракција, чисто да ги имаме. Контракција и изометриска контракција или статичка контракција. Може би некој ќе го заинтересира да прочита повеќе. Значи, концентрична контракција или миометриска контракција. Ексцентрична контракција или плиометриска контракција. Вака ќе го ставам за да знаете дека се однесува на плиометрија. И изометриска контракција или не, вака ќе го ставиме овде, треба да биде изометриска. Изометриска, а ова ќе биде, ова ќе биде статичка контракција. Статичка контракција. Нека стоја тука. Океј, нешто друго во однос на ова? Ќе го сработиме експлозивноста на час, па може и тогаш да прашате. Да прашате и да ја разгледаме уште подетално. Значи, што користиме како средства за подобрување? Користиме вежби со вежби со оптоварување или со отпор, пардон, со отпор. Ама отпорот може да биде со собствена тежина, значи ако се поставиме на некој начин, не, склекови нека бидат, склекови, нели, со собствена тежина, ама ако сакате да ја оттежните вежбата, тогаш нозите може да се поткренат на дзид. А на тој начин се смалува подпорната површина и се зголемува отпорот. Но може да биде покрај со собствена тежина, може да биде со нели надворешно оптоварување, може да биде во услови кои користиме еве надворешно оптоварување или дополнително пишува тука што, не што се, него што отприлика што изгледа тоа. Значи какви тренажери, машини може да се користат, може да се изведува во услови на изометрија. Ова не ми е ставено. Не е условен изометрија, тук изокинетика. Изокинетика се однесува на надворешна тежина, повторно, да можам да ставам тук, надворешно оптоварување, кое што е со, се изведува, со постојана брзина. Значи, замислете дека брзината не може да ја менувате, но како вие кревате повеќе, тогаш машината создава поголем отпор.
Па, например, се користат биодекс, една класична изокинетичка машина. Биодекс, алкохол. Биодекс. Биодекс е една машина која што се користи за тестирање во спорт и рекреација. И оваа машина вели дека, вели, што овозможува? Овозможува да брзината на движење на лостот, например, кога буткате со која работите екстензија, възглоб на колено, или флексија, се едно. Значи, кога има движење во флексија, екстензија, възглоб на колено, тогаш брзината е постојано иста, изокинетика, значи иста кинетика близко до движење. Изокинетика, иста брзина. Арно, ама, мускулот не создава иста сила во секој агол од зглобот, значи, кој работи флексија или екстензија. Па близко до 90 степени флексија е може би најголемата сила што ја создава мускулот или најголемиот вртлив момент, физички се објаснува. И на тој начин, кога пробувате да придвижувате некоја работите на ваква машина, тогаш брзината е иста, ама се менува на отпорот или оптоварувањето. И овие машини се користат многу за проценка на мускулни повреди и проценка на спортисти, така да е супер метод за проценка. Правиме пауза една минута, само да не се... Се извинувам. Се слушаме, така? Да. Добро, супер. Значи, оптоварувањето, тука застанавме, оптоварувањето може да биде со надворешно оптоварување, со собствена тежина, но сакав исто да ви покажам, има ли некој искуство со тестирање на ваква машина? Кај нас има во кинетикус приватна ординација и има во Сестина. Дали некој од вас имал прилика да направи некој тест на ваква машина? Добро. Не се тестираат само коленскиот зглоб, може да се тестираат сите зглобови. Па, например, во докторатот кога го работев, тогаш правевме флексија и екстензија на волакт, за да се процени максималниот вртлив момент и некои други параметри кои што ги дава. Ова машина, например, може да даде параметри за забрзување, за спорување на мускулот, на тој начин проценувате централниот нервен систем, каква информација дава и каква е лабилността на централниот нервен систем. Па може да проценели максималниот вртлив момент, тоа е да го користиме како... не можам да кажам максимално крената тежина, туку каква е силата на мускулот. Најблиску е, значи силата која дефинираме на мускулот, најблиску е до максималниот вртлив момент, затоа што ние правиме ротација во зглобот. Движењата се кружни, не се праволиниски. Нели, во зглобот имаме кружно движење, раката кога се придвижува кон рамото прави кружно движење. Но исто така може да се процени, например, во кој агол создава максимална, покажува максимална сила преку максималниот вртлив момент. И многу други параметри, нели, дали се флексорите посилни од екстензорите. Например, ако задната ложа или екстензорската регија на ногата е посилна од предната регија или флексорската регија,
тогаш очекувано е дека може да настане некоја повреда. Значи, секојаш не може да бидат идентично силни, секојаш има разлика, затоа што квадрицепс, пример, е многу поголем мускул, најголем мускул, додека бицепс феморис е многу помал мускул и очекувано е дека има, нели, да има разлика. И сега тука сакам да кажам дека доколку задната ложева нека биде како група на мускули, да не ги дефинирам кои се мускули, задната регија на надколеница е посилна, тогаш таа може да повлече многу повеќе, да направи во некое брзо експлозивно движење, може да направи проблем. И најчесто, например, се случува заради не баланс на, добар баланс на вежби, да може да настане повреда некаква. Окей. Да, тоа се, значи, какви методи постојат. Исто така, според Циорски, значи, нешто слична подоба може да биде метод на повторени напрегања, метод на максимални напрегања, тоа е, може да го препознаете дека некако слично. Метод на динамички или брзински напрегања. Значи, повторни напрегања се однесува на репетитивни движења, максимални се однесува на едно. Но исто така, кај Зацуерски е многу убаво објаснат овој концепт на ексцентрична контракција или класична плиометриска контракција, каде што не се вежба со подигнување на тежина, туку се вежба со во попуштачки режим. Она што го објаснив предходно. Ако можам да кренам 100%, ја ставам 120% од мојата тежина и тогаш работам во попуштачки режим. И тој попуштачки режим, всушност, многу повеќе трансформира максималната силина, отколку ако работам попуштање, флексија, екстензија, флексија, екстензија. На овој начин работам само ексцентрична контракција и многу повеќе се подобрува максималната сила. Стар постулат, кој што за Циорски го има применето и докажано дека се преку пракса, дека подобро се поефикасно се подобрува силината. И третиот метод кај за Циорски, динамички или брзински напрегања, тоа е она каде што е слично на експлозивноста, што го кажав. И сега, што најчесто се среќава во пракса како методи за развој на сила? Тоа е максимална сила, зборувавме за нејзе, хипертрофија и силова издржливост. Хипертрофија, хипер, многу, трофија, исхранетост. Хипертрофија, како термин, убаво е да го знаете, да не кажем дека е задолжително, е термин кој што се однесува на раст на мускулна маса. Значи, бодибилдерите работат на хипертрофија. Бодибилдерите работат на зголемување на мускулната маса, а механизмот на зголемување на мускулна маса е сличен на онај метод на тренинг кој ви го кажував, дека ги кинат протеинските врски и потоа треба да дојде поголема исхрана или поголема дотурна енергија и да се воспостават да се вратат протеинските врски на почетно ниво, но и да се зголемат. На тој начин мускулот се реадаптира, излегува од хомеостаза, нели работи, еквилибрира во некои максимални услови и на тој начин се градат нови протеински врски или се создава мускулното, се расте мускулот. Сега, кога зборуваме за овој дел, има саркоплазматска хипертрофија и миофибриларна хипертрофија. Значи, миофибриларна хипертрофија, зголемување на бројот на миофибрили, кажеме, се зголемуваат бројот на мускулни влакна. Саркоплазматска хипертрофија се однесува на зголемување на течноста, значи зголемување на волуменот на мускулот преку течност нека биде или преку плазма во мускулот. Најчесто саркоплазматската се однесува кај бодибилдерите, додека миофибриларната е кај овие кревачите на товар. И тука постои разлика. Едните се имаат мускулна маса и другите, но во функција, кога се става, тогаш е различна та мускулна маса. Но поентата е дека покрај тоа што имаме вежби за максимална сила, имаме вежби за хипертрофија или мускулен раст, имаме вежби за кои што се изведуваат подолго трајно, силова издржливост. Значи, еве хибрид на две моторички способности. Имаме сила и има издржливост. Пак имаме брзина, издржливост и брзинска издржливост. Брзинска издржливост, полумаратон,
трка на там 1500 метри, стипл час и слично. Значи, треба да сте брзи, ама треба да издржите. Да, треба да издржиш и на 400 метри, треба да издржиш и на 200 метри, ама тука се веќе брзината е по-доминантна. И сега, кога зборуваме за силова издржливост, зборуваме за, например, работење со некоја тежина или едноставно со, над, со телото своје, работам 100 склекови, работам 200 сгибови. Тогаш зборуваме за силова издржливост. Значи, ако зборувам за максимална сила, тогаш ја можам да се кренам само, pardon, само еднаш на вратило. Можем да направам само еден склек на пот или еден склек на разбој. Значи, ова се однесува на сите други видови на движење, ама ја одбирам 2-3 движења. Ако зборувам за силова издржливост, тогаш можам да направам многу повеќе. Најчесто се објаснува дека кога сакаме за силова издржливост, зборуваме за повторување кои што се над 15, над 20, над 20 повторување. Има некои прашања? Слободно прекинувајте. Значи, може да, да ете, не испи да прашам како се дели силината. Се дели на апсолутна, максимална, релативна. Па ќе си направиме муабет за тоа. Може да ве прашам како, како се подобрува силината, кои методи постојат. Постои, нели може преку аудакцијски карактер, преку статички контракции, репетитивни или експлозивни. Па ќе си направиме муабет за тоа. Па, например, ќе ве прашам дали како друг, на друг начин може да се поделат силовите способности. Па може да се поделат на вежби за максимална сила, хипертрофија или мускулен раст и силова издржливост. Така да, силината е многу интересна, многу е пластична, многу брзо се менуваат работите и има голем напредок. И најчесто пробуваме да ги не ојачаме, току ставиме во функција мускулите, за да може да биде и телото ефикасно, дали се работи за рекреативец, за спортист или за дечиња. И може многу методи да се одберат за да се одработи, не се само овие, ке зборуваме за малку подосно за функционален тренинг. И сега, како работиме? Да, најверојатно требаше ова првин. Ке го сменам слайдот. Не сакам. Дозирање. Слично како кај издржливост, кога ги изанализиравме способностите, најдовме колку видови на тие способности, на таа способност постојат. И сега, како се подобрува? Кога зборуваме за сила, супер е да го искористиме ова дозирање, ама исто го користевме и кај издржливост. Можете да приметите, еве, одбрани се три основни методи. Може и методи да ги кажам, туку начини на вежбање или на трансформација, што најчесто се трансформира, што сакаме најчесто да подобриме. Дали има, инаку може микс да биде и од подобрувањава. Па да не должам, еве, ако сакаме максимална сила да подобруваме, гледате со кое дозирање се занимаваме, со што одбираме како дозирање. Првин, секогаш движењата треба да биде до отказ. Дали ќе има ефект ако јас можам да направам 20 сгиба на вратило, а јас вежбам со 5 сгиба? Нема да има ефект. Значи, кога зборуваме за силата и силовите способности, тогаш во 99% од случаевите зборуваме за вежбање до отказ. Многу интересен термин. И кога ќе ве прашам како се, како најчесто се вежба силовите способности, се вежбаат до отказ. Значи, не може да, најчесто, сега имав испит вчера, се вежба со одредена тежина. Не знаеме која е таа тежина. Кажете која е. Значи, мора некој параметар да имаме, како што е срцевата фреквенција. Велиме на анаеробен прак. Точно знам што е анаеробен прак. Тука исто морам ке силовите способности да најдам некакво дозирање, затоа што секој индивидуа е приказна за себе. Не може да тај двајца да поставиме исто дозирање. И најчесто дозирањето е тука, мислам, првин треба да е до отказ. И сега, следното е, нели, број на репетиции, број на серии, одмор. Број на репетиции, кажав, максимална сила, 1-3 повторувања. Хипертрофија или изголемување на мускулна маса, кога работиме, тогаш
се зборува за бројна повторување 8 до 12. Кога зборуваме за силова издржливост, зборуваме, како што кажа, за над 20. Е сега, интересно е, само се извинувам малку, е сега, се слушаме, така? Најверојатно да. Да. Е сега, и за максимална сила, и за хипертрофија, која ќе кажеме едно до три повторувања, тоа значи дека треба да одбереме надворешен отпор, кој што е до отказ. Значи, не може ја да одберам тежина која што можам да направам за максимална сила. Тука сме 10 пати, а ја да кажам, не, не работи 10 пати, работи 3 пати. Не, ќе одберам такво, таков надворешно оптоварување, значи таква тежина надворешна, е, ако зборуваме за надворешна тежина, за да можам да крам 2 пати, евентуално 3 пати, не повеќе. Значи, тука да настане отказ, затоа што кога ќе дојде отказот, тогаш има трансформација, тогаш има максимален DOMS, мислам, DOMS, Delayed Onset Muscle Soreness, максимално кинење, ајде вака вулгарно да кажам, на мускулните влакна. Значи најмногу се побарува тогаш енергија, бенефитот во вежбањето е во последните неколку повторувања. Инаку претходно е некој вид на одржување, ако прекинете, можете да направите еве ке хипертрофија ке дојдам. Сакате мускулот да расте и вие наместо до отказ сте испланирале дека можете да кренете 10 пати. 11-тиот пат веќе не можете да кренате, ама треба да се проба. Значи, мора да пробаш, затоа што тука е бенефитот. И сега можам да кренам 10 пати, не можам 11, ама ќе вежбам до 6 пати, не повеќе. Тука нема ефект, затоа што вие не излегувате таа комфортната зона. Вие сте се уште во некоја комфортна зона и тоа е некој релаксирачки тренинг или одржувачки тренинг. Ако сакате да ги подобрите силовите способности, се работи до отказ. Тука беше слично кај оние кои што не може згиб да направат, или препорачував, пробај. Доволно е само да пробате. Ќе пробам еднаш да се подкренам, не можам да се подкренам. Тоа е една серија, ама ја работам до отказ. Ќе пробам 5 пати да се подкренам, а не можам, нели со пауза помеѓу подкренувањата. Значи, ќе пробам еднаш, па ќе направам пауза од 30 секунди, една минута. Па ќе пробам уште еднаш. Па повторно пауза ќе направам и така 4-5 пати. Ете го тренингот за тој ден. Значи, тоа е работа до отказ и тогаш ќе трансформираме максималната сила. Може би требаше да прашам што трансформирам, ама ја одговорив. Хипертрофијата може би ќе настане и тука. Нормално, ќе се тонизираат мускулите, но нема да биде со таков ефект доколку работиме едно до три повторувања. Ако работиш 8 до 12 повторувања, тогаш да, тука ќе растат најефикасно мускулите. 6 повторувања, но секогаш до отказ. Каков ќе биде методот за максимална сила е веќе по тема која што треба да се зборува, дали ќе биде пирамида, па почнувате со помала тежина, поголем број на повторувања, тоа е поголем број, зборуваме 12, 13, 14 повторувања, не мора стрикно да се држите до 12 повторувања. Но во секоја наредна серија ставате тежини и на крајот доаѓате во петата, шестата серија да можете да кренете не повеќе од 6 пати. Значи, методи има огромен број, например, работите супер серија. Работам бенч или било која друга вежба за мускулна маса во теретана и правам со 50 килограми 10 повторувања, близко до максимум. Ставам 60 или 70 килограми и работам уште едно до две повторувања или пообратен метод. Значи, битно е да се шокира мускулот, така не е многу интересен термин, кој што и пред да се запишам на факултет, кога почнав така прекративно да вежбам во теретана, Миле Рампо, кој го препознава, фитнес клуб атлета, имаше многу интересен термин и вели мускулот треба да го шокирате на најразлични начини, за да тој се трансформира. Значи, го шокираме во услови за да расте мускулот.
Инаку, ако една вежба ја работите постојано, тогаш ќе се адаптира и мускулот и телото и нема да има таков бенефит. А нели ние сакаме, кога се работи за мускулна маса, да бидеме што поефикасни. И во што пократок период да бодибилдерот биде спремен за надпревар или, не знам, спортистот да создаде силова издржливост. Кога зборуваме за силовата издржливост, иако има овде една штикла или штиклирано е дека треба доткас, треба многу внимателно да бидете, особено кај коленските зглобови, значи тука и за хипертрофија кај коленото, кај зглобовите на нозете, а коленото особено, и максимална сила, јас би препорачал да не одите секогаш до 100%, затоа што не знаеме, многу лесно може да настане повреда, големи се мускулите, особено кога работите со спортисти, нели тие имаат не само суплементацијски тренинг или фитнес тренинг во теретана, туку имаат постојано ги користат нозете. И сега ако им дадеме максимална сила, ке искусни да може, ке почетници внимавајте, нека биде да може да направат 4-5 повторувања за максимална сила, ма лимитирајте ги на 2-3 повторувања. Па ќе приметите како се одвива, значи како добиваат на искуство, така ќе може да се зголемува интензитетот. Инаку силовата издржливост исто така, нели за да се трансформира треба да биде блиску до отказ, како што кажав, но таму пајптен се чувствува замор, ако работите, не знам, 50 на 100 склекови, тогаш ќе приметите дека повторно, на пример, во последните нема да можете да ги изведувате и тогаш веќе постои трансформација. Минутите на одмор отприлика се јасни, колку пати во неделата, сепак зависи од тоа што вежбате. Ако е професионален бодибилдер, работи 5-6 пати во неделата. Ако е рекреативно и суплементацијски го користите бодибилдингот како метод за подобрување на силина, зголемување на мускулна маса, пардон, и силина, тогаш 2-3 пати треба да биде. Еве, се препорачува да споменам дека над 50% од мускулната, од тежината на телото треба да биде во мускулна маса. Пардон, 50% од, да, треба да биде мускулна, да биде во мускули, за да може да биде ефикасно телото при професионални побарувања. Кај Младенович слична поделба има, каде што многу интересно вели, например, ако работите со 65%, ја ќе одголемам следов, ако работите со 65% од една максимална репетиција, тогаш работите на анатомска адаптација на мускулите и зглобовите. Дели, тоа е некој рекреативен метод, рекавери може би метод може да биде. Ако работите повторувачки репитет, значи репетитивно или повторувачки режим, 75-80%, тогаш работите на хипертрофија. Ако сакате да работите на максимална сила, тогаш работите над 90% од еден RM. А ако работите нешто што е брзински, значи експлозивно, тогаш работиме 50-60% од максималната тежина. И нормално за силовиот тренинг, тука тежините се комплицирани малку да се одредат, но не може, не дека не може. Што и како би изгледал еден основен тренинг за сила? Се вртиме околу вежбичките кои што добро се знаат, но нели може да се уфрли било што. Може да се уфрлат вежби со ластици, може да се уфрлат вежби со некои мали текчиња. Но еве еден чисто приказ да покажам што значи подобрување на основни моторички, основен тренинг така за силови способности. Некој што не работел никогаш и те сака да ја подобри силовата способност, може да е склекче, згиб, подигнување на клупа, нели ова влегува трицепс, така наречен или екстензорската регија од лактот, вежба број 3 зборувам, но исто така во стабилизација е глуталната регија, целата задна лоша, абдоминални мускули и слично. Ова се вежби кои што се во парт 1 или првиот дел се репетитивни вежби. Ако работиме задржување, познато како планкс, тогаш тука работиме во статички услови. Но, нели, напред-назад задржување. Отприлика е дадено нешто по колку, кој ден, некоја програма сум работил, кој ден по колку секунди да се задржува, колку повторувања да се прават,
Но основниот принцип е дека треба особено ке вежбите за репетиција да се работат до отказ. 3 до 4 сета, 2 пати до 3 пати во неделата, инаку нема да имате ефект. И сега, ова е насока како треба да вежбам за да подобрам згибови и склекови за предметот антропомоторика. Ја изведувам вежбата која што не можам да ја подобрам или тестот кој што не можам да го изведам, да ја стасам нормата. Го работам истото движење, нека биде згиб, работам до отказ, работам 3, 4, 5 сета на еден тренинг, работам 2 до 3 пати неделно минимум, а може и секој ден да работам. За 2 до 3 недели сигурно ќе има подобрување, особено кај колешките кои што не можат ниту еден згиб да направат. Имате ли некое прашање во однос на ова? Се слушаме, така? Да, професоре. Рикап ќе направам дека зборувавме за апсолутна сила, максимална, релативна. Зборувавме за одактиски карактер статичка, репетитивна, експлозивна сила. Зборувавме за најчесто кои методи се применуваат, максимална сила, хипертрофија, силова издржливост. Концептите на дозирање се многу битни. Многу битни. За секоја силова, за секоја моторичка способност треба да знаете како се дозира и по колку повторување и што се треба да се изведе. За експлозивна силина должам ке кажеме нешто повеќе. Како да се одработи? Едно примерче ви дадов и сега сакам да искористам нешто што се нарекува функционален тренинг. Ова е наш колега Данијел Трбогазов. Води свој фитнес студио. Може го крстиме кросфит, може го крстиме функционални вежби. Зошто функционални вежби? Ке кажам нешто понатаму. Мислам дека ова беше нека реклама. Да одам да го неам отворено. Нека реклама за еден престоен фитнес надпревар кој што одеше. Приметувате какви сте движењата, значи има стабилизација. Има движења кои што не се еднолични. Има голема варијабилност во движењата, а се работи со надворешна тежина. Така. Сега ова е малку реклама. Супер, ќе видиме некои примерчиња понатаму. Што сакам да кажам за функционален тренинг? Тоа значи дека зошто функционален тренинг? Затоа што вклучуваме значи не работиме на чисто изолирани движења во злобовите, туку го ставаме целото тело во функција или пробуваме мускулите кои што, нели, сепак работиме силови способности, но мускулите да ги внесеме во функција. Нели, не е само да нараснат мускулите, туку треба да им дадеме некоја функција. И сега во овој момент се убаво да се каже за ова невропластичност која што се однесува баш на она што го зборувавме по координација и по управување на нови движења, нели? Формирање на нови движења, управување со движењата, дека кога работиме во ваков функционален тренинг, тогаш на субкортикално ниво има шанса да бидеме креативни. Значи, употребуваме не само изолирана група на мускули, туку се вклучуваат во еден зглоб многу поголем број на мускули. Па, што може да приметите? Дури и фудбалери професионални ке пробаат некое ново движење, некој нов спорт, пинг-понг, нека биде, може да направат воспалување на мускулите. Зошто? Затоа што мускулите не им се ставени во таа функција. Значи, нема ле таков фонд на движење. Едноставно се вклучуваат или се побарува мускулната контракција да биде на друг начин изведен или да се вклучат некои мали мускулни групи кои што никош не биле вклучени, а едноставно искусниот спортист знае да ги употреби и нема потреба да употреби други мускули, туку тие кои што постојано ги употребува. Со функционалниот тренинг ние задаваме, овозможуваме да се употребат и други мускулни групи. Значи, ова се нема да не ме интересирам, но да. Моделот на енграми и синапси го објаснивме, оваа слика ја барав и ја најдов, формирањето на енграми, значи и преку нови видови на вежби кои што се со силова доминација, ние повторно делуваме на креирање на нови движења. Значи тоа е целта на овде енграмите составени во делов на силинава.
Значи, ние учиме нови движења, учиме да работиме со kettlebell или со руско дзвоно. Ние повторно мора свест да вклучиме, а ја трансформираме силовата способност. Значи, тоа е тој функционален тренинг кој што треба да се искористи. Овде ми е повторно Данијел, не знам зашто, но овој дел на субкомпоненти, силови способности го поминавме, сакав да го искористам видеата од ова предавање кој што беше за ракометни тренери и функционален тренинг во ракомет. Но приметувате дека зборуваме за сличните кои основно ги разгледуваме силовите способности, зборуваме за слична поделба и слични методи на подобрување на силовите способности. Интензитетот на обтоварување, нели дозирањето го поминавме, периодизација, окей. Микроциклус, споменав минатиот пат, значи тоа е една седмица, нели, макроциклус е на годишно ниво, мезоциклус е неколку месеци, измеѓу, еве примерче како може да се вежбаат силовите способности, но и другите способности, преку еден ден пауза е веќе ефикасно вежбање, нема потреба од секој ден, особено ако е во рекреативни цели. Ова е интересни вежбички, можете да најдете кај Functional Pattern, се вика сајтот, и не само овој сајт, туку и други сајтови, и други видео и YouTube канали, но човеков работи борички спортови и пробува да го стави телото во функција за да му се најде во било која друга ситуација. Приметувате како, значи во ситуација кога е на превар, пример. Само мал дел од вежбите. Ајде да ги скокнувам. Не сака да ги скокнем. Да ставиме да тече. Значи, комплицирани вежбички кои што вклучуваат стабилизација, вклучуваат вежби за сила, ова е некоја силова издржливост, но целта е што, не знам зашто не сака се вклучи, целта е што употребуваме голем број на мускулни групи се употребуваат. Да, е тука оператор. Ова се силови, значи се се силови вежби кои што се наоѓаат во пракса во секојдневниот живот, но може да се дадат како суплементацијски тренинг. Нешто не ми оди со видеото, Functional Patterns на YouTube можете го најдете, најверојатно тука ако вклучам, но нема да должам многу. Да, повторно Functional Patterns, ајде видам дали овде ќе го дадем. Значи, ова се core stability вежби кои се изведуваат со едноставни движења, па на прашно обговорување, но има голем ефект. Вклучува голем број на мускулни групи, морам да намалам. Вклучува голем број на мускулни групи и изведува огромен број на движења. Значи, тоа е целта. А сепак се некако силови способности. Значи не работи на издржливост еден час, туку работи серија од неколку вакви повторувања. Приметувате дека не се изолирани движењата, туку работи, пробува целото тело да го вклучи. Само мало примерче, нели? Постојат, ја кажувам тренерот треба да искористи својата креација за да најде какви се движења може да ги стави во функција. И сега, повеќе кажав нешто во овој дел, значи треба да биде функција, што значи? Но прашањето е дали е секој трен функционален? Најверојатно не е, доколку не ги користите овие принципи на вклучување на свеста, вклучување на повеќе мускулни групи и слично, тогаш не ги ставате мускулите во функција. Дели? Ако има еднородна вежба, тогаш не ги ставате мускулите во функција. За ова зборувавме, повеќе зглобни, зошто многу интересен моментот од пракса, вклучување на функционален тренинг кај, ете, ја можам да кажам за фудбалери во последно време, имавме, немавме повреди воопшто во цело првенство.
Значи, не дека само било заради силовиот тренинг или кондицијскиот тренер и тренинзи, туку најверојатно и други фактори, но мислиме дека суплементацијскиот тренинг преку функционални вежби доведе до тоа да телото ги вклучува што поголем број на движења во силови услови и на тој начин ги подобрува мускулните квалитети за да може за време на надпревар да не настане повреда, значи да го заштити телото од повреда. Нормално, тука се и други фактори, одморот е многу битен и така натаму. Барам едно видео. Да, кои се некои основни принципи? Пренесување на телото во простор, значи се бориме со земјената гравитација постојано, кога работиме функционални вежби. Еве едно примерче од Огнен, Даниел и Филип. Карас фор тренинг е наше другарче, колега, кој што го работи Карас фор тренинг порталот. Многу интересни примери можете да најдете тамо. Малку имаше застој со короната, но мислам дека го почна се уште. Карас ги снимаше, двајца браќа се. И чисто, еве виден тренинг, од функционален тренинг за силови способности, силова издржливост, повеќе, некад има и максимална сила. И што се може да се искористат, што се, не е се, туку може да се искористат многу работи, кои што ни се на дофат, не сме имали информација за нив, и да направиме едноставен тренинг со нив. Влечат возило. Ако трнеме да ги анализираме кои мускули се вклучуваат, нормално ова е некоја плиометрија, пошто има подскокнување, претходно беше близко до максимална сила, ова е некоја силова издржливост со морна стојаже, разновиден тренинг, поентата е вклучување на целото тело, нозете се во статичка контракција, повторно има раз, руско дзвоно, нели, добро познато, и ги работат во круг, едно примерче, да не должам. Знам дека сте креативни, дека можете и вие да смислите или ваши примерчиња, вежби кои што активираат. Да. Еве ви уште едно примерче, ова е конкретно работено со фудбалски клуб Работнички. Дали видеото оди добро или кочи? Добро. Окей. Значи некои слични вежбички кои што може да се работат во станици, конкретно јас ги имам работено со 12 станици. ЕРЕКС препознавате. Не знам јаженце, а кои сте јаженце на овој тренинг. Некои загревања претходно направивме, но ги видите вежбите кои што се... Ова е, мислам, 2017-18 година. Ова е се во загревање, но убави се вежбиве како превенција да се прават. Треба да ги знаете, тоа е прв тренинг работен и мора да посветите внимание за да знаат да ги изведуваат вежбите добро, но понатаму во текот на дали, првенството два пати неделно работевме тренинзи со вклучување на нови вежби и слично, но генерално ги знаат вежбите, а имаат шанса да ги изведат на свој начин. Медицинка, фрлање, изведување аут, симулација, вежбите се бираат за да симулираат, Крсте Велковски, не знам дали го знаете, Илон Петрович, Брда, да не ги редам, ама ја не сум го гледал видеото одамна. Некои вежби на видео не ги изведуваат како што треба, затоа што беше прв тренинг, Илушев, но Буле Тречевски, ја не сум го гледал видео одамна. Но се со тек на време мора да се обучува за да не настане некоја повреда, нели? А сепак е далеку различно од теретана и правевме анкета, така, нели, неофициална анкета
дали да работиме вакво по суплементацијски тренинг на вежби во на справи од Гретана или сака надвор. Многу поинтересно беше да работат надвор, затоа што ги менувате вежбите, се нови вежби за нив, а секако треба да има ефект и има ефект. Успеавме да скинеме две медицинки за два тренинга и после тоа ја исфрли вежбата со медицинка, беа многу силни или медицинките беа многу стари. Што има? Да. Користиме, на крај може да се искористи да се направат грбни стомачни, планкови задржување, како еден тренинг за сила и генерално го фатив и функционалниот тренинг во овој дел. Јас имам толку. Имате ли да прашате нешто? Силови способности, тема. Професоре, како се вежба ова? Како се вежба она? Дали можем да употребам нешто од овој тип или од оној тип? Зборувам општо. Малку сме, 21 човек. Или е јасно? Се е јасно. На испит можеме да зборуваме, ајде ќе направам стоп рекординг.